Интервјуа на Радио Илинден Мелбурн. Македонија претендира да биде не само туристичка дестинација, туку и да го развие алтернативниот туризам со сите оние кои имаат намера да пропатуваат Македонија со велосипед. Денеска зборуваме со Петар Николовски, велосипедист кој неодамна ја пропатува Македонија. Добар ден, Петар. Добар ден и благодарам за можноста да ги споделам моите импресии на Радио Илинден од Мелбурн. Неодамна ја пропатувавте Македонија. Со какви импресии сега се соочувате? Па, знаете што, долго време, од кога јас бев малецот, на училиште не учеа дека Македонија е многу убава. Мегута, ретко кој од нас навистина може да ја види таа убавина, бидејќи сме многу фокусирани на местата во кои што живееме. И знаеме само за оние туристички атракции кои што се многу близко до нас, а исто така многу често чекаме да дојдат некои странци кои што ќе ни кажат кои места треба да ги посетиме. Од тие причини, со група пријатели, решивме да ја извозиме Македонија и по должина, и по ширина, и се упативме на нешто што ние го нарекувавме «Открија Македонија во 20 чекори». И навистина, за да ги увидиш убавините на Македонија или било кои убавини пред себе, некогаш во животот е потребно да се движиш со брзина помала од 20 км на час, бидејќи убавините многу брзо можат да пролетаат покрај тебе. Постојат еден куп патчиња и патишта низ Македонија кои што се заборавени од Господа, а низ кои што може да се помине со велосипед или пешки и да се ужива во природните убавини кои што Македонија ги нуди. Го имаме Дебарското езеро. Го имаме патот од Маврово кон Дебар. Потоа го имаме патот од Дебар кон Струга, кој што многу ретко се користи, а е одличен и пружа прекрасни гледки, прекрасни пейсажи, прекрасна зелена природа која што ретко каде на друго место во Европа и во светот ми се чини може да се види. На тие патишта сигурно среќавате многу луѓе, а какви се луѓето кога ќе се соочат со туристи, особено со велосипедисти? Бидејќи не сме гледале многу во Македонија велосипедисти кои што патуваат низ државава. Многу интересна работа која што ни се случи баш на ова предходнава великденска тура која што ја возевме пред неколку недели е фактот што во помалите места, кога ќе видат луѓе со велосипедска опрема и со велосипеди, во старт предпоставуваат дека сме странци. И многу често мали деца кои што се излезени на улица или луѓе кои што шетаат по селата, во старт почнуваат да ни се обраќаат на англиски. И нивната реакција е навистина чудна кога ние ќе возвратиме на македонски и ќе кажат: «Еј, чекај, па наши сте, па што барате на точак?» Знаеш, луѓето многу често не сваќаат дека и во возењето велосипед постои некое задоволство и дека освен како превозно средство може да се користи и како нешто што предизвикува уживање кај луѓето. Иако од друга страна пак сме имали ситуации кога буквално ни каже: «Леј, вие не сте нормални, одите со точак по планиниве», нели, каде ви е паметот, зашто не едноставно се препуштите на моторно возило, бензин, 4 тркала и уживајте. Меѓутоа, верува и тоа што ние го правиме на 2 тркала, има своје уживање. Што треба човек да понесе со себе за да може да патува на подолги релации во природа со велосипед? Што е на што е најнеопходно? Тоа зависи од бројот на денови кои што ќе бидеш на пат и многу зависи од годишното време во кое што ќе патуваш. Битно е да се има сува облека, бидејќи никогаш не знаеш какви временски прилики или неприлики ќе те изненадат по патот, и битно е да се имаат суви чорапи кои што се материјал кој што најчесто се кваси при велосипедизам, бидејќи вирчињата и дупките на македонските патишта се наш најголем непријател покрај несовесните возачи. Која беше вашата последна рута и што ви издвоиле од неа? Последната рута која што ја возевме беше Гостивар, Маврово, Дебар, Стење, Струга, преку Галичица во Преспа, од Ресен до Битола. Беа некаде околу 300 км за 3 дена. Момент кој што дефинитивно треба да се издвои е качувањето на Галичица во временски услови кои што не му ги посакувам на ниту еден алпинист, планинар или било кој љубител на спортот. Значи, од еден прекрасен убав сончев ден, од Трпејца пакачувајќи се нагоре преку Галичица кон превојот Магаро,
времето најднаш се смени од 20 степени стана 0 степени, почна да врне дошт, почна да паѓа град помешан со снег, ужасно студен северен ветар. Кога стасавме во Стење, бабата што не прибра дома да преспиеме, кај не се не погледна и рече: «Леле, деца, како од езеро да сте излегле?» Спомнавте баба која што ве прибрала дома да преспиете. Тоа значи дека не е мит дека македонците се гостопримливи. Апсолутно не е мит. Македонците се гостопримливи и јас гарантирам дека било каде низ македонските села да тропнете, во било кое време некој ќе се најде да ве смести и да ви подготви јадење. Посебно доколку се работи за туристи, без оглед на тоа дали се странски или домашни. Во конкретниот случај, значи, немавме апсолутно никаков проблем да се вдомиме кај една баба која што имаше распламтен оган, која што низ подготви некакви преспански, ресенски специјалитети, циронки, риби кои што се сушат во сол. Прекрасно доживување, а и бабата очигледно уживаше бидејќи се направи муабет со нас. Нешто слично како во македонските народни приказни што имаме можност да ги гледам. Во македонска продукција. Апсолутно, дури и изгледот на некој од селата низ Македонија е потполно идентичен. Постојат села низ Македонија, посебно во Мариовскиот дел, каде што има 10-20 жители во текот на зимото и малку повеќе во текот на летото, меѓутоа природата нуди работи од кои што буквално ти се одзема здивот. Имате доволно искуство со патување со велосипед, можете ли да ги детектирате кои проблеми ги има Македонија за велосипедистите? Што треба да поправиме за да застанеме или на повисоко ниво на еден алтернативен туризм? Постојат покрајни магистрални, односно автопатишта, постои доста развиена мрежа на регионални патишта на кои што е дозволено да се вози велосипед. Со закон велосипед на автопат во Македонија не е дозволено, иако постои една делница од околу 7 километри кога се оди од Мировци кон Гевгелија која што мора да се вози по автопат бидејќи не постои друга алтернатива. Меѓутоа има голем недостаток на необележени патеки кои што водат низ планинските превој. Значи, за да се премине од една до друга страна на Галичица постои стариот пат кој што ние го користевме при последната авантура, постои патот кој што автомобили го користат, меѓутоа постојат и едно 20-тина патчиња низ самата Галичица, низ самиот национален парк кои што се или необележани или не се доволно добро обележани за да некој лаик успее да ги препознае и да ги извози. Така да инфраструктура постои, посебно за офроуд возење, нели, по планински терен, меѓутоа треба малку посериозно да се поработи на незино одбележување. Во Македонија се поголема бројот на странски туристи, посебно од скандинавските земји, каде што е претежно рамно, кои што сакаат да уживаат во планинскиот велосипедизам и алтернативен туризам. Меѓутоа, бројот на турите кои што може на овие лица да им се понуди е релативно ограничен, токму поради недостатокот на обележени офроуд патеки низ македонските планини. Како стоиме со одморалиштата? Постојат ли по патиштата одморалишта каде што би можеле велосипедистите да застанат? Одморалиштата, барем оние државните, се приказна за себе. Меѓутоа, во скоро секој град постои сместување. Приватно, на повисоко или на пониско ниво, зависно од буџетот на патникот во кој што туристите можат да се сместат. Како се спомена, во селата каде што нема хотели, секогаш можеш буквално да тропнеш на нечија врата и ќе бидеш удостоен и примен како почесен гостин. Ајде сега малку да се навратим и на метрополата. Возите велосипеди низ Скопје. Каков град е Скопје за возење на велосипед? Само да подсетам, постои една група која што секоја последна среда во месецот се собира и масовно вози низ скопските улици со еден апел до градските татковци да ја подобрат инфраструктурата за велосипедистите. Каков е вашиот став? Каков град е Скопје за велосипедистите? Има потенцијал, меѓутоа далеко од она што сакаме да биде. Значи, се уште има несовесни возачи кои што паркираат на тротоари. Се уште има тротоари кои што не се слеани еден со друг, па мораш буквално да подскокнуваш на велосипедот. Се уште имаме сообраќајни знаци и патна сигнализација која што е буквално вкопана во самата велосипедска патека. Постојат бележени велосипедски патеки низ централното градско подрачје, меѓутоа многу често велосипедистите воопшто не се
пропуштаат на, на тие патеки и нели, владее, на, барем на улиците, она правилото на, на посилниот. Кој има повеќе коњи, тој е во предност. А, доколку некој се двоуми да тргне на пат за Македонија со велосипед, што би му советувале? Што би му советувал на некој кој што ќе тргне со велосипед низ Македонија? Убаво да ги проучи местата кои што сака да ги посети, задолжително да стапи во контакт со некој ентузијаст и љубетел на планинскиот велосипедизам од Македонија, убаво да си ја издефинира турата која што ќе ја вози и да ги распредели километрите, притоа имајќи во предвид дека рамниот терен во Македонија е навистина редкост. Ние велиме, после секоја удолница доаѓа подеднакво тешка угорница. Постат ли групи на социјалните мрежи каде што некој би можел да се вклучи за да се организираат вакви тури? Како се организираат, како се организираат групите кои што патуваат низ Македонија? Има еден куп социјални групи на социјалните мрежи, почнувајќи од Наточак, Bike Cruising, Explore Macedonia Tour, кои што организираат возења во главном во, во текот на викендот и во главном се еднодневни. Значи се трга, се бајле, се, се враќа навечер. Оние подолгите тури од по 4-5 дена, како што ние сакаме да ги возиме, се уште се организираат во главно меѓу познати и пријатели и најчесто се така спонтано организирани. Ке одиме или ке одиме, ке земеме одмор, ке земеме, палиме точаците и одиме. Овој разговор го правиме за слушателите на Радио Илинден. За крај, што би им порачано?